Ја видов со точакот и во живо многу убаво. Фала. Дојдовте уште едно Q&A на празни муавети. Фала ви за преголемата заинтересираност. Добивме преку 240 прашања, на кои нажалост нема да одговорам на сите, заради тоа што никој не би гледал видео 2,5 сати. Се потребив да издвојам поинтересните и поголем број од нив, така да се надевам ке ви се бендиса видеото. Пред да почнем да одговарам, сакам да речам едно големо фала до Белеза за целата помош околу видеото. Беше до сега тука, ама си замина, не можел да ме трпи поќе. Се надевам ќе го слушни ова фала ако го гледа видеото. Па да почнеме со прашање. Од каде си? Од Битола сум. Колку години имаш, од кога се занимаваш со празни муавети и како дојде оваа инспирација? 23 ќе полнам на 29 мај. Во празни муавети мислам дека сум скоро 2 години, од кои една година беше пандемија, така да скоро, од неодамна сум во празни муавети, нашето допрва иди си велам. Дали имаш момче? Ова прашање се повтори па неколку 30 и нешто пати. Да, имам момче. Дали си во брак? Не сум во брак. Се уште. Како си помина во Мадира? Поз you the best. Во Мадира си поминав најубаво на цел свет. Абе, дали си ти сала? Уште еднаш ќе го кажеш од мататата. Како си помина во Мадира? Поздрав you the best. Најубаво на цел свет си помина во Мадира, совршено. Фала, поздрав и до Кочо Скај 17. Дали си највредна во екипата? Не сум највредна во екипата, највредна во екипата е Стефи. Работи 7 работи истовремено и плюс има приватен живот, некако. Дали си била во продавница со куче? Сум била. Зашто имаш толку убаво име? Па, фала му на мајка ми, татко ми, крстена сум по баба ми Верка, и мене ми се беднисва името, фала ви на комплиментот. Дали би изфарбала косата во друга боја? Па за сега не планирам, ги имам пробано сите бои, кои се почести за коса. Зелена немам пробано, ама можда некогаш. Дали имаш брат или сестра? Немам. Најголема будалаштина. Долго размислав што ќе одговорам на ова прашање, се решив на крајот дека нема да одговорам, затоа што не е за на телевизија или за на YouTube моите будалаштини, а ги имам многу. Така да, кој ти е омилен од екипата? Немам омилен од екипата. Сите се на свој начин навистина посебни, имаме многу енергија заедно и се квалитетни на свој начин, така да не би можела да издвојам омилен. Која ти е милена епизода во која си глумела во празни муавети? Немам нешто посебно омилено, ама ајде да не се повторам, ќе речам дека омилена ми е Шефица, видеото скечот Шефица, кој патем е омилени на многу луѓе од сите мои, од многуте мои кои ги имам во празни муавети. Дали сакаш песни? Сакам. Кој ти е омилен зеленчук? Морков. Кој ти е омилен овошје? Ананас. Ананас ми е омилен овошје. Дали имаш милениче? Немам. Сакам да имам, за многу скоро се надевам ќе имам куче. Секогаш сум имала миленик, најчесто сум имала кучиња. Се надевам дека ќе имам за скоро. Која ти е омилена серија во која си глумела? Немам глумено во серија. Каков парфем користиш? Armani Because It's You. Неоткриена тајна. Неоткриените тајни мислам дека ќе останат тајни, нема потреба да ги откриваме. Каква боја на облека носиш секогаш? Секогаш носам различна боја на облека, ама многу често се повторува да носам црна. Во која држава би сакала да одиш што никогаш не си била? Ги има премногу такви, навистина многу сакам да шетам и да патувам, така да ги има навистина многу. Не би можела да издвојам. Дали планираш да останеш во празни муавети и колку долго време се занимаваш со глума? Те молам поздрав. Стојковска, Рената предпоставувам. Поздрав Рената. Јас планирам да останам во празни муавети. Бојан и Димитар не знам дали ме планират и мене не изгледа така за сега, ама што е до мене би останала. Почнав да се занимавам со глума најаматерски уште во основно училиште, беше трето одделение, мислам 8 години, 9. Од тогаш. А по професионално не би можела да кажам дека нешто професионално се занимавам, затоа што се уште сум аматер. Дали си добра личност? Да.
Јас сум многу добра личност, светот да имаше поќе луѓе како мене, ќе беше поубаво место за живење. Барем така велат. Лажи. Дали си лоша? Па за кој како, веројатно за некој сум и лоша. Дали живееш во Македонија? Да, живеам во Македонија моментално. Дали се занимаваш со музика? Музика е единственото нешто со кое не се занимавам. Дури ако ги прашате моите блиски, ќе кажат дека сум целосен антислухист, така да не се занимавам со музика и веројатно никогаш нема да имам прилика, без разлика колку би вежбал или би напредувала. Не. Вероника, ти си една од најубавите девојки во празни муавети и би сакал да ме поздравиш. Пауновска М, поздрав, фала ти многу на комплименти. Како беше одбрана за да глумиш во празни муавети? Не знам. Се познавав со цела екипа уште пред да се вклучам во нивниот тим. Некако, не знам, ни се поврза енергите. Знаја дека јас имам некое мало искуство со глумење, па бев поканета да бидам со нив и со задоволство прифатив. Дали си плашлива од нешто? Не сум плашлива од ништо, немам никакви фобии. Кога ќе имаш дете, дали би сакала да биде актерка? Нека биде што сака. Ќе бидам задоволна, мислам дека кој да е изборот на моето дете. Дали имате во план да идите во Прилеп? Па имаме. Само да заврши короната, па мислам дека ќе гостуваме сегде во Македонија. Па и надвор. Најубава случка од твојот живот? Како што кажав, не можам да издвојувам работи, за мене стварно има поќе од едно секогаш. Имам премногу овој случки, среќа, сум благословена со блиски луѓе кои ме прат среќна и ми прат убави случки во животот, така да ги имам многу и не би можела да издвојам. Дали пак ќе соработуваш со солза и смеа? Зошто да не? Кој ти бил најскапоцен поклон? Од каде доби идеја да се бавиш со глума? Најскапоцен поклон не можам да издвојам затоа што не сум добивала скапоцени поклони. А од каде добив идеја? Не добив јас идеја. Знам дека во трето одделение наставничката ме покани да бидам дел од приредба школска. Таа препозна некаков талент во мене, па така се засака и глумата и да бидиш на сцена, така и продолжи. Со кој се познаваш најдолго од екипата? Најдолго од екипата се познавам со Кристијан Танчевски, случајно, од Низград, да се изразам така, ама сите ги познавам многу време пред да бидам дел од празни муавети. Песна што не ти излегува од глава, последен филм што си изгледала. Песна што еве прва ми паѓа на памет кога го прочитав прашањето е нешто со како беше со Sunshine? Песна на која прва се сетив сега кога го прочитав прашањето е Cover Me in Sunshine од Pink. А последен филм што сум изгледала беше Crazy About Her на Netflix. Кај кој фризер си ја правеше косата? Кај Ајден си ја правев косата. Општо за фарбање и редовни третмани, а денес косата е дело на белеза. Интересна случка од детството. Па сите мои случки од детството се поврзани со паѓање и многу лузни модрици. За мене подеднакво интересни и подеднакво убави спомени. Најголема желба, желби имам многу, а и желбите се менлива работа. Денес нешто сакаш, утре можда со оглед на околностите нешто ќе се смени. Во секој случај мислам дека желби што никако нема да ми испледат се сакам да патувам, сакам да глумам и во секој случај што и да правам сакам да ми исполнува максимално и да бидам среќна, во спротивно не би го правела. Кој е мој омилен град на Вероника? Омилен град, ако баш, еве, ајде да не биде за се немам омилено, ако морам да издвојам, би била Барселона, во Шпанија, или место поточно, еве, некој се решил да гради нешто надвор, извинете за звукот, се надевам нема многу да се слуша, ама тој немам избор, мора да снимиме. Лорет де Мар е местото, кај што тоа е како мало место, еве, некој вид на село до Барселона, што би можела да издвојам кој излегува на море и би сакала, навистина би сакала некогаш да живеам на такво место. Многу си убава, фала. Колку јазици знаеш? 6. Германски, англиски, шпански, малку португалски, македонски, српски и англиски? Да. Која ти е најверна другарка? За општото добро, пред се за моje здравје и безбедност, нема да го одговорам ова прашање. Ги имам многу среќа
Така да нема никако да издвојам ни една. Што сакаш да правиш во слободно време? Сакам пред се во време, сега имам многу слободно време, ама се случувало периоди кога што немам воопшто и секој слободно време го користев максимално да се дружам со блиските, така да мислам дека тоа ми е најбитно, да не ги запоставувам тие што ми се најблиски, што ги сакам најмногу. Колку време ви треба за да снимите еден скеч? Многу различно може да биде, тоа стварно е релативно, може да биде за пола сат, перфектно да се сними се доди направо, а може и да траи пола ден. Нема правила, зависно си од тежината на скечот, колку си бара, така да се изразам, од актерите, со колку луѓе се снима, нема правила. Кога ќе дојдеш во Охрид и дали може да се сликаме? Ќе дојдам во Охрид веројатно уште утре, ако се сретниме, повели ќе се сликаме сигурно. Дали некогаш си била во брак? Не. Дали некогаш сакаш да живееш во Калифорнија? Не сум била, за сега не ќам. Ако некогаш одам и ми се венди за многу, веројатно ќе сакам. Дали повторно ќе ме има во видео? Поздрав до вас, умрениот. Умрен не знам кога ти имало во видео, ама нека ти има пак, што е до мене може. Вероника не е Вероника без. Ова го прочитав наглас во една прилика и една другарка ми рече Вероника не е Вероника без да го скрши телефонот барем еднаш месечно. Тоа се нејзини зборови, а јас се сложувам. Дали имаш носено 2 торти на раце? Да, Мими, имам носено 2 торти на раце и плюс многу поклони истовремено и бев наштикли. Мислам дека ти имам видено како водител на Ритамот на градот. Да, точно е, го водев Ритамот на градот, беше пред една година, мислам дека. Дали некогаш ќе има представа во Ресен? Ве сакам, ако може, поздрав до Сања и Теодора. Поздрав до Сања и Теодора. Представа во Ресен ќе има, кога не знам, се зависи од пандемијата, од мерките, ама би сакали во секој случај ќе се случи. Да не се викаше Вероника, како би се викала? Да не се викав Вероника, ќе се викав Марија, барем така ми кажаа моите дека требало да се викам, ама се премислиле и испадна да се викам Вероника. Дали Вероника сака да живее и работи надвор од Македонија? Ако да, каде? Претходно сум живеела и работела на неколку места надвор од Македонија, така да, би го правила тоа пак, ама не за стално. Сакам секогаш да се враќам дома. А каде? Па, колку повеќе место, толку подобро. Не ќам да се фиксирам на едно место од сега дефинитивно. Што најчесто носиш на себе? Кои парчиња ти се најубави? Па сега последната година и пол мислам дека сум најчесто облечена во нешто комотно и лежерно, нема за каде да се дотеруваме, а ако е прашањето во однос на бој, носам се истришто, многу чисто црно. Супер сте глума, аудио, нема дерење, видеомонтажа, се најдобро. Фала ви многу. Некоја неоткриена тајна која ќе интересира јавноста. Па искрено не се сеќавам. Детски парламент, за тие што не знаат, емисија која прва ја водев кога имав 13 години, ама нешто посебно интересно околу тоа тајна не можам баш да се сетам. Омилени англиски песни, кажав, немам ништо издвоено. Што си во хороскоп? Близнаци сум во хороскоп, подзнак Шкорпија, месечината ми е во рак. Дали живееш во Македонија? Да. Поздрави ме во видео, поздрав на умче. Дали ти е забавно глумењето во празни муабети? Многу ми е забавно глумењето во празни муабети, пред се заради што имаме преубава енергија сите заедно. Многу позитивно ми исполнува нашето дружење и за време на снимањето и надвор од снимањето, така да, мило ми е што сум дел од празни муабети. Кој најмногу те смее на снимање? Молим те, поздравиме во видео. Поздрав до Макало, најмногу на снимање пак не можам да издвојам кој ме смее најмногу, заради тоа што, како што веќе ви кажам, сите се различни, посебни на свој начин, ама еве, Бојан и Димитар, можда. Според тебе, кој е позабеган, Бојан или Маријанчо? Различна е диагнозата. Различно се смешни и забегани Бојан и Маријанчо, така да не би можела да одберам. Многу се забегани. Но колку години или месеци си го извадила првото запче? Се јавив кај мајка ми ја прашав специјално за ова прашање и ми кажа дека на 7 месеци ми излезе првото запче. Колку деца сакаш да имаш и дали сакаш првото да е машко или женско? Ако можам да одберам, би сакала да имам 4 деца, 3 машки и 1 женско. Како дете што сакаше да бидеш? Сакав да бидам наставничка по математика. Се до 8 одделение основно, бев опседната со математика, решавав збирки чисто од хоби. После почнав да работам во телевизија и првата оценка во средно математика ми беше 2. Која марка и кој модел на автомобил ти е најомилен? Немам такво нешто, битно ми е да има 4 тркала и волан.
Кој ти е најомилено место кај што си била? Најомилено место на светот ми е Мадеира, тоа е остров во Португалија, кај што бев последно, таму поминав најдолго надвор од Македонија и тоа е дефинитивно моето омилено место во светот моментално. Тоа ми е дури дома. Дали си љубоморна? Па мислам дека сум, ама во границите на нормалата. Не сум несигурна особа, ама што е мое, само мое си. Колку долго снимате едно видео? Ви кажав кој ти е најубав град во Македонија. Па, Битола ми е најубав град во Македонија затоа што ми е мој роден град, ама ако после Битола морам да издвоим, тоа е Охрид. Кој град сака да го посети Вероника? Па и ги има многу. И во Македонија не сум била на доста места и надвор од Македонија. Дали ќе има втор дел од видеото психијатар? Не знам, тоа е прашање или за Димитар или за Бојан. Неоткриен талент. Не знам. Кога ќе го откријам ќе ви кажам. Дали планираш да ја префарбаш косата? Плиз, поздрав. Поздрав до Мевлан Хај, за сега не планирам да ја префарбам косата. Многу си убава, на колку години си почнала да ја фарбаш косата и дали си се шатирала? Фала за комплиментот, почнав да ја фарбам косата после матура, значи на 18 години и сум се шатирала, да, бев и шатирана. Омилен спорт? Планинарење. Фина девојка, вика Андреј Богески, не знам дали треба да го кажам, фала Андреј. Кога дојде од Португалија, поздрави ме. Поздрав до Клики, си дојдов на 1 март од Португалија. Омилена држава ми е Шпанија. Која година си родена? 1998. Зошто имаш црвена коса? Така сакам. Без што не може Вероника да се замисли? Стварно не знам. Веројатно без саканите личности, без другарите. Дали ако ти каже да одиш на планина или покрај река да живееш, дали би отишла? Да, би отишла. Не знам, многу би отишла. Дали Вероника патува, што сака да посети, што до сега нема? Вероника многу сака да патува и би сакала да посетам еден куп острови, земји, градови, стварно ги има многу. Дали црташ, ако да, што највеќе црташ? Не цртам. Какви филмови гледаш најмногу? Сакам да гледам се, освен хорор. Хорор никогаш не сум гледала и не планирам да гледам. Ама по кеф ми се повеќе филмови кои се за да те опуштат, да не мора многу да мозгаш, да мислиш. Така некако. Како го исполнуваш времето за време на полициски час? Или спијам, или читам книга, гледам некој филм. Што прави Вероника во слободно време? Дали чита, ако да, што? Чита, кога има слободно време, моментално го има многу. Последно читав, баш, не знам дали е правилно да се изговори вака, баш ме заболе, се вика книгата. Каква музика слушаш, каде излегуваш највеќе пред короната? Слушам секаква музика, најчесто сакам многу класика, сакам и поп. Дали Вероника ги сака планините и дали планинари? Да, многу ги сакам, не сум планинарала нешто професионално, но се што е за аматерски возможно да се испланинари, сум била. Дали некогаш си степала фан? Плиз, поздрави ме. Поздрав до Самира, не сум истепала никој. Дали некогаш си била во Будимпешта? Да, сум била 2 пати. Многу ми се бендиса. Дали си заљубена и зошто не? Строго анонимен обожавател да не има ау после тука. Да, сум заљубена. А тебе строго анонимен обожавателу би те прашала зошто мислиш дека не. Те молам, контактирај ме и објасни ми. Дали би отишла на друга планета? Би отишла, ама со повратна карта. Сакам да се вратам пак назад. Дали Вероника гледа Чода? Не гледам и се надевам дека Чода правилно го изговорив и не знам шо е. Дали Вероника гледа GP Бака Прасе? Не гледа. Како е Вероника? Добра, фала. Каде си била најдалеку? Не сум сигурна за километрите колку е оддалечено, можда тоа беше Мадеира. Мадеира е оддалечена 3400 километри од Битола, веројатно тоа е најдалеку кај што сум била. Дали има малешевско беровско потекло? Немам. Панда или куче? Куче. На кого е крстена? На баба ми Верка.
Колку години има ќерка ти? Веројатно се работи за мало, да не речам бебе детенце. Чупе, што го гледате на стори кај мене, то не е моја ќерка, тоа е ќерка на мојата најдобра другарка, Киријана. Киријана ќе полни на 17 години 3 месеци. Дали гледа некој јутјубери, ако да, кој? Не гледам јутјубери. Кога последно си плачела и зошто? Веројатно за некоја ситница, за некоја глупост пред да добијам нешто такво. Доколку би имала можност да бираш со која другарка би престанала да се дружиш? Подреди ги сите во празни муабети од еден па нагоре. Не би можела и ова. Дали си завидуваш на самата себе си? Па не знам дали е можно некој да си завидува сам себе си, многу често нескромно, ама сум горда на себе и си велам блазе си ти. Да си завидувам, не. Дали имаш направено собраќајка? Имам 5. Ниједна не возев јас. Да. Дали имаш направено нешто нелегално? Имам. Кој од празни муабети мислиш дека најлошо се облеква? Мислам дека не сум компетентна да судам за некој колку лошо или добро се облеква, а од празни муабети нема некој кој ептен ми боди очи да речам еве овој лошо се облеква, па да го кажам вака. Колку деца имаш? Немам ни едно дете. Која е најголемата глупост што си ја направила пред некој што ти се допаѓал? Имам паднато и шинато нога. Колку дена си поминала без сон или спиење? Без сон, без воопшто да заспијам, максимум 40 сати. Ама да спијам секој ден по само 2 сати, тоа беше една многу тешка недела лани за Нова година, буквално спиев само по 2 сати цели 7 дена. Кој е твојот најлош дејт? Мислам дека немам лош дејт. Пиши го твојот прв бакнеж. Првиот бакнеж беше 19 октомври 2013 во Домот на културата. И беше многу неочекувано и сладко. Наведи на твоја особина која би ја сменила. Стрвност, overthinking или како и да се вели тоа. Толку, нема поќе прашања. Мислам дека одговорив мнозинството од прашањата. Фала ви уште еднаш и се надевам дека ќе ве бенди са видеото. Чао!